Почитуван колега, благодарам на репликата затоа што ми дадовте можност уште една минута да кажам она што треба да се каже за овие кандидати и за работата на колешката, затоа што колешката во нејзината изјава кажа самата дека нема таков член во деловникот кој што го предвидува парцијалниот избор или парцијалниот предлог до пленарната седница, до доставување на предлог на пленарна седница. Значи, самата колешка го кажа тоа. Понатака, вие требаше да кажете барем еден услов од за овие двајца кандидати кои што го исполнуваат за да го стекнат епитетот на истакнат правник. Можеби овие се истакнати, да речам, службеници во Агенцијата за катастар. Има збор Дајанчо Евтимов, повелете.